Само рап, реп, тој е твој хит. Мене да ме носат кај Оџана во Студеничани. А бев пичурник, што викаат овие гостиварчани. Зашто бе да ме носат кај Оџана во Студеничани? Полека малце со тие соопштенија, бе, СДС. Да не можам да престанам да се смеам. Се швркнав комплетно. Таа една у кафич седнав, викам, ај ќе се смира малце, ќе излезам од дома, да не се смеам кога слушнав соопштениева на СДС. И седнам, таа ми вика: „Добар ден, што ќе се напиете?“ Ја се смеам и плачам во исто време. Ме гледа вака, ми си отиде. И више не дојде да ме праша што ќе се напијам. И тоа продолжи, и тука еден пријател газдава на кафичот: „Сашо, добар си?“ Ја па се смеам, е, ми се ми тоа. Ама се сум добар. Оти овој Оџава е разби тоа, како се викаше тоа, проблемот, магија од соопштениева на СДС, пошто магични соопштенија пуштаат. И вика да се јавам на ова, брза помош, и му вика: „Не бе, еден тука дечко“, вика, „и ем Оџата у Студеничани, само“, вика, „ова е од урок некој.“ И одам кај Оџата. И ме гледа вака, се смеам кога видов, умрев од смеење. И сега уште се немам до крај смирен, ама добар сум. Не, стварно сум добар, ако се смеам. Ако се смеам, добар сум се. И ми вика: „Како сте, Сашо?“ Ја фатив да се смеам. И он вака го гледа овој пријателот со мене, што беше, вика: „Урок е.“ И ја му викам: „Не е“, викам, „господине, овој свет отче, како го викаат, Оџава, не е“, викам, „урок, соопштението на СДС.“ „Какво бе соопштение на СДС? Што кажале?“ „Абе“, викам, „што кажа? Кажа“, викам, „дека државата е во хаос и дека ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата биле најнеспособната партија до сега во Македонија.“ Ама изгледа овој Оџава не ме излечи до крај, ќе треба и денес да одам, не знам дали работи, дали има мој термин за ден. Ова, еј, замислете, СДС искача со соопштение само неколку месеци по нивниот вратоломен пат во македонската политика. Искача со соопштение да каже, после оние 7 години на пустош, на пропаст што го оставија зад себе. Излегува да каже дека ВМРО-ДПМНЕ биле најнеспособната партија во историјата на Македонија. Ама ај, јас сега што бев кај Оџава бев, него сега имам намера и да ги тужам СДС, пошто ни го зимаат лебов на нас стендап комичари. Абе, вакви соопштенија, не знам со кој памет го пуштија. После оние 7 години, кога, абе, со малото прсте не мрдна да направат нешто, бе, само штета направи, у било која смисла. Да кажеш ваква работа, треба да си стварно, не знам, или треба тие да се, овај, членовиве, овај што го пишуваат тие соопштенија, треба да се ретардирани до имбецилност, ама и да го напишеш такво соопштение, па тој што е најгоре, некој треба да го одобри, па кој ќе го види треба да каже: „Луѓе бе, смешно е соопштение, бе. Ние важиме за најнеспособната партија во историја на Македонија, најштетната партија. Не може тоа да биде било која друга партија.“ Еј, хаос било у државата. Па нормално дека е хаос. Да не имав пичуник, што викаат овие. У Гостивар или каде викаат. Овај, нормално дека е у хаос кога апсат ко ненормално. Толку многу апсат што и дури јас секоја сабајле се проверувам, абе, чекај, ја нешто да не сум направил и мене да не ми тропнат на врата. Ето тамо, ако мислите на таков хаос, да. Апсат, маме е бала. И сега на некој не му се свиѓа, вика, апселе селективно. Абе, иди, бегајте тамо, апселе селективно. Али е добро, ќе видиме и понатака што ќе донесе ова наша блиска иднина, ќе видите колку апсат селективно. Затоа вие може да хаос. Хаос ви е во главите, па треба да се бараат Б планови, В планови, Г планови. станови, резервни штекови кај што ќе се криете ко глувци. Дошло е време ќорке, другови. А у ќорку ќе да се иде, ко сега што идете. У тамо кај идете у Дубаи, златните момчина. Филипче и Зоќе, со златни визи. О, ебем вас, глупа. Животот у бегство, пошто златната виза е на некој начин дозвола за кидавела, тоест можност за кидавела. Тоест, убаво кажав, да, можност за кидавела. Ама животот во кидавела поминат, знаете и сами дека не е живот. Башка друго е да сте кидавела во некоја европска земја, а друго е да сте кидавела у тоа тамо пустината со тие шиците, тие шиците се непредвидливи. Шеик, драг Венко, како да ти кажам, и драг Зоќо, абе, шеик, тоа ти е непредвидлива ствар. Оти они имаат харем. У харемите има по 50 жени. Он си ги клеца по желба, не може сите 50 сега да ги опслужи у иста вечер. Он си ги клеца по желба. И сега вика, донеси оваа, донеси оваа, донеси оваа. Арно, ама е проблем со тоа шиците што рачунајте ти да си шеик од мали нозе или прво наследник на шеикот. Он од мали нозе по 50 жени му се на располагање секоја вечер. И може да бира. И на нив многу брзо им скурчуе. Од жени, мислам, од пичурници. Се извинувам на изразов, овој е убав израз, македонски стар пичурник. Нема везе, нема да ми се налутите. Овде е малце послободен говор. И сега он е навикнат на многу пичурници у живот. И него ќе му се здосадат кога ќе напуни 50 години, кога ќе дое ко мене вака, од многу пичурници, ќе му се здосади. И он што прави тогаш? Вика, чекај малце да експериментирам. Да пробам нешто друго. И ќе отиде кај тој министерот за надворешни, ќе рече, што имаме нешто ново на лагер тука, имаме некои нови дечки со златни визи, и овој ќе рече, е, имаме едни сега двајца од Македонија, ни дојда. Дајте ги децата вамо кај мене. И, мислите, така е животот во кидавела некаде тамо, кај тие шеиците? Не бе, ако им се здосади, ви себа мамата. Ама од тамо после нема бегање нигде на друго место. Е, па нема, тамо не се бега. Тешко тамо дека ќе добиете, ќе ургирате да добиете, тоест ќе платите да добиете златна виза кај султанот од Брунеј. Па и него му е досадно. Гледате он колкав возен парк има со скапоцени автомобили. Толку има најскапоцени, од Бугати до Поршеа, до Ферарија, до пичке си материне, вредни по пичке си материне пари. И го гледаш после ручек тамо една снимка што му извадија, игра со онакви детски колички. Брм, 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 си прави. Брм, брм, кај него тоа собата полигонче си направи. Од досада. Така и овие исто ќе, ова. Така да, боле да малце да имате контрола кога ги пишувате тие соопштенија, штета нанесувате на душевното здравје на граѓаните на Република Македонија. Еве на, ете, ја бев кај ошата. Ама изгледа ќе треба да идам уште еднаш два пати. Додуше човекот ми кажа, вика, ова може и одеднаш да помине смеењево, ама може ќе треба да дојдете неколку пати. И што е фер, фер, човекот не ќе ни да наплати, вика, ова е Божја дарба, ја кога помагам, помагам. Ја вика, ако наплатам, овакво, ќе ја загубам дарбата. И сега, ама е работава, значи, не е до парите, него е работава е што стварно ќе им нанесете, не е лесно да се смееш цел ден, верувајте. Паника почиња да те фаќа после неколку сата. Пак ќе ти се врати вашето соопштение у глава, дека е хаос и дека ВМРО-ДПМНЕ е најнеспособната партија у историја на Македонија, и ќе ти се врати тоа ваше соопштение у глава и па почињате да се смеете. И не можете да престанете, тоа е до болка, до мускули, значи паника ве фаќа. Затоа, припазете, не се играјте со здравјето, со душевното здравје на граѓаните. А од друга страна, можете и да продолжите, да ви кажам, да пишувате такви смешни соопштенија, пошто по друга страна па смеата е лек. Само исто така точно дека од премногу смеење има случаи во светот, ова не е заебанција, кај што доаѓа до смрт. Значи има такви случаи. Бизарни се, но има такви случаи. Пример, 25, 30, повеќе од 30 минути, ако без престан се смееш, а можда и повеќе беше минути. Но, да не го завршуваме вака прекрасниот ден со црни мисли, валјда никој од нас нема да умре од смеење, се надевам, ви посакувам, граѓани на Република на Македонија, никој од вас да не умре од смеење додека ги читате пресмешните соопштенија или додека ги слушате пресмешните соопштенија на Социјалдемократскиот сојуз. Ете, ете, Коле, пали колата. Идеме пак за Студеничани, брате, биде тежок ден. Ко ноќе светли је град и на нас вода. Крено сам ка твоим сновима, стара рутина. На корак од успех, срце у ритму. Аксел Нико, само напред.